Хуманитарен турнир во мал фудбал ќе се одржи викендов во Свети Николе. Осум фан клубови преку својата игра ќе ја покажат хуманоста со цел да се помогне на малиот Давчевски Мате од Свети Николе, на кој му се потребни финансиски средства за трансплантација на црн дроб. Како што велат и членовите на фан клубовите, ова е најдобриот начин за нас спортистите да бидеме хумани и да помогнеме за нечиј живот. Решивме овој викенд фановите на Бајерн Минхен да организираме хуманитарен турнир во врска со Давчевски Матеј од Свети Николе, кој е моментално на лекување во Турција, и да му помогнеме за неговиот живот. Целта ни е дека преку спортот можеме да бидеме хумани и дека можеме да им помогнеме на оние кои им е потребна помош. Ова е втор хуманитарен турнир во мал фудбал помеѓу фан клубовите во Република Македонија, организиран од страна на фан клубот Бајерн Минхен Македонија. Турнирот ќе се одржи во недела на 17 септември на отвореното ракометно игралиште во Свети Николе со почеток во 11 часот. На турнирот ќе учествуваат фан клубовите на Бајерн Минхен, Ливерпул, Арсенал, Барселона, Реал Мадрид, Јувентус, Интер и фан клуб на Партизан со натпреварувачи од повеќе градови. Во хуманитарниот турнир вклучени се и волонтери на Општинската организација на Црвен крст Свети Николе.